Ретки се концертите кои со својата енергија и поетичност, со виртуозноста и начинот на интерпретација, можат да ве разгалат и да ви ја исполнат душата. Да ве натераат за миг да заборавите на реалноста и да и се предадете на музиката, на уметноста. Таков беше оној на Јаков Дренковски и неговиот бенд, што се одржа овој вторник на 14 февруари во кино Фросина во Младинскиот културен центар. Трубадурот и Боем по цели 37 години се врати во салата во која своевремено по прв пат се искачил со членовите на групата Чуден Крој како Јаков со пријателите и во која потем честопати со денес класичните Скитник, Села Ви, Тетовирани срца, Теме Нерос, Сликар, Миднајт Каубој со својата единственост и срцевина ги дарувал присутните. Овој пат придружуван од Данаел Дарковски на бас, Трајчо Органџиев на клавијатури, Спиро Здравески на тапани, Владимир Чадиковски на гитара, Ана Костадиновска и Сана Николовска како придружни вокали и текстописецот Љубомир Грбовски како супервизор на перформансот, Дренковски на само нему својствен начин, искрен до болка и преполн позитивна енергија, докажа зошто како Феникс се издига на добичноста на она што се нарекува македонска музичка сцена, посебно во време на изместени вредности. Таа љубов што се јави кон музиката не ни дозволи, не ни даде за право да се прашаме што е музиката. Ние вака, по некоја човечка навика, велиме тоа е еден дел од уметноста, као што е сликарство, писател, музичар. Така сакаме и ние да бидеме дел од таа приказна, кој се нарекува музичар, да се бавиме со музика, свирејки по нашите подруми, користејки го на време, додека бевме во училиште, а понекогаш може би императивот беше за да па и не одиме на училиште, не се одека во правдом оваа постапка, но сепак нешто беше посилно, кое тогаш разбавме што е музиката, нешто посилно во нас, кое не раководи и не води, не знајќи повторно дека војднина, до таа мера ќе засакаме да дури и не живееме од музиката, туку живееме за музиката. Имено духовно се хранат. Тоа ни беше Елевит Амброзија, заради тоа што секојдено, како што изминуваа деновите, стекнувавме нок круг на пријатели, кои пријатели го почитуваа тоа што го работевме, го засакаа тоа што го работевме. Оваквата симбиоза што се случи меѓу мене, Дарко и Чели, од самата рана младост која ние започнавме, во ниједен момент не размислувавме. Едно да, ни беше една звезда водилка дека може би еден ден би станале Ролинг Стонси. Или пак тоа ни беше буквално звезда водилка за да до таа мера се ангажираме да бидеме професионалци од поголемите професионалци. Кога излегов со гитарата, немав на што да се подпрам, едноставно се подпирав на она што душата ќе ми проговори во даден момент. Очекувајќи дека после тоа ќе се јават и повеќе следбеници кои ќе ја наследат сета таа работа, некако професија. Солнцето во подраза, заедно дочекате, цвестите во ноќите, долго ги спраќате,
zvezdite su se blizu se donese među nas. Zašto ne spak so mene, zašto ja so druga su, zašto tvoj će oči plaća, moj te nace nas mi se. Zašto nas pobjeva, zašto sme se kažale, Често пати се велеби дека многумина се околу тебе, но сепак чувствуваш дека осаменост. Не е тоа некаква болна амбиција за да излезеш од таа осаменост, меѓутоа токму таа осаменост може би создава, ги активира, ги будиш кај себе сите оние чула, и кога ги будиш тие чула, петте што ги имаме, основни се раѓа шестото чуло, кое те магепсува и ти успеваш да ги магепсаш и останатите. А како одговор на таквото очекување е, ми се наежи кожата која е слушна по оваа песна. Јас сметам тоа дека сум победил на тоа поле. Не очекувам јас да заработам пари, бидејќи богатството е во сето тоа, гледам пред си во некои други животни мои околности. Меѓутоа, тоа камче на мој животен мозаик, ако недостасува, како едно кое ме следи цел живот, ми се чини би било секојаш камче кое е отфрлено и сликата моја животна нема да биде комплетна. Затоа тоа камче го вградувам точно на оно место каде што припаѓа и јас останувам секој свеж. Зовај, зовај ти со нас, Midnight Club.